Новата сезона во ракометната Суперлига во женска конкуренција ќе се игра во нов формат, три групи со по пет екипи. Најдобрите две од секоја група или вкупно шест обезбедуваат место во плейофот, останатите девет ќе играат во плейаутот. Сепак, многу од клубовите не се согласија со овој нов формат на надпреварување. Најмногу од причини што истиот беше најавен пред стартот на сезоната, истиот веднаш беше протуркан. Почетокот, кога го дознавме ова дека има промена на системот на надпреварување, многу екипи се побунеа за тој начин на надпреварување, бидејќи во последните три сезони имаме постојано имаме промена на системот и мислам дека тоа е сосема непрофесионално во три сезони поред да се променува начинот на надпреварување. Мислам дека овде не може да има квалитет на тоа, бидејќи системот на надпреварување треба да има континуитет. Еве 3, 4 или 5 години, за да може екипите да се навикнат на тоа и да има квалитет. На овој начин, постојано да се менува начинот на надпреварување, мислам дека и квалитетот не може да достигне некој ниво кое што може би ЕВРФМ го планира за... Минатата сезона 14 екипи се надпреварува во Суперлигата, која е единствена ракометна лига во женска конкуренција во двокружен систем. Во сезона 2022-2023 се надпреварува 16 екипи поделени во две групи со по 8 екипи. Во сезона 2021-2022 исто така две групи, со тоа што група А имаше 8 екипи, а група Б 7 екипи. Во сезона 2020-2021 13 екипи со двокружен систем на надпреварување. Во сезона 2019-2020 исто така со двокружен систем, а оваа сезона беше прекината поради пандемијата со COVID-19. Додека пак сезона 2018-2019 се надпреварува 10 екипи во двокружен систем на надпреварување. Кога една екипа пријавува, еве, ќе кажам ние Астибо, пријавуваме екипа на екипата Астибо е пријавуваме за надпревар, за надпреварување, а ние претходно ја планираме екипата со оние правила и пропозиции што ги имало. Е сега пример, тие ги менат правилата, има промена на начин на надпреварување, исто така и трошоците на оние екипи кои се надвор од Скопје и ќе имат поголеми трошоци во споредба со оние што ќе бидат во Скопје. Так. Не знам, стварно не знам како ќе биде оваа година, бидејќи не ни беше најавено пред да пријавиме екипа, но ние, како Астибо сега, целиме на повисоко ниво и мислам дека нема да ни биде голем проблем тоа. Новата сезона во женската Суперлига ќе започне на 7 септември со надпреварите од првото коло.